Агенцијата за млади и спорт и Сојузот на спортски федерации денес ги објавија номинациите за најдобрите спортисти во Македонија за изминатата година, а сосема очекувано номиниран е и штипскиот каратист Емил Павлов. Оваа година за мене беше најуспешна во мојата кариера, значи најпрво се должи на освојувањето на најголемиот резултат досега за Македонија со златото од Европското првенство кое се одржа во месец мај во Тампере, Финска. Потоа имав и други забележителни настапи. Бев пети на светското првенство во Бремен, Германија. Бев прв на Балканското првенство кое се одржа во Охрид. Најдобар од областа во спортот ќе се избира во девет категории, а штипската гордост е номиниран во главната категорија. Покрај Павлов се номинирани уште четири врвни спортисти. Станува збор за автомобилистот Игор Стефановски Иџе, каратистот Алјоша Недев, пливачот Евгениј Попацев и алпинистот Здравко Дејановски. Победникот ќе биде прогласен во сабота, 27 декември, во Македонскиот народен театар.